Почитувани учесници на овој настан, почитувани присутни, драги пријатели. Во името на градоначалникот на општина Делчево Дарко Шутански и од мое лично име, најпрво сакам да ги поздравам организаторите на овој денешен настан, активистите од граѓанската организација КАМО Делчево, младите ученици од Средното општинско училиште Петре Митевски Брицо од Делчево, кои зедоа активно учество во реализацијата на овој настан, од мојата десна страна, како и сите присутни кои денес ќе партиципираат со свое присуство во оваа проектна активност. Ми претставува вистинско воодушевување што имам чест да ви се обратам на овој денешен настан, кој е особено карактеристичен затоа што промовира повеќе основни цивилизациски вредности и придобивки кои оставиле белег во целокупната светска историја. Граѓанскиот активизам и влијание во нашата општина отсекогаш бил на високо развиено ниво во изминатите години, манифестиран преку широка граѓанска иницијатива и спроведени проекти на повеќе граѓански организации од Делчево, меѓу кои морам да истакнам дека КАМ несомнено е една од поуспешните организации. Во таа насока, во иднина потребно е уште повеќе, уште поголем граѓански активизам од ваша страна за надминување на предизвиците со кои се соочуваат граѓаните на Делчево. Верувам дека општина Делчево во рамки на своите можности и програмски определби, како и досега, ќе биде сигурен партнер на вакви и слични граѓански активности кои имаат за крајна цел да го подобрат нивото на граѓански капацитет на нашата општина. Хуманизмот демонстриран во катастрофалниот земјотрес во Скопје, влијанието на светската поп и арт култура од страна на Битлси, борбата за човекови права на Мартин Лутер Кинг, достигнувањето на Валентина Владимирова Терешкова, првата жена космонаут, и визијата на Џон Кенеди за развојот на демократијата воопшто се вредности кои оставиле траен белег на човештвото во целост. Според овие исклучителни примери и историски факти, потребно е заеднички да продолжиме во иднина да ги развиваме сопствените капацитети и потенцијали, се со цел да оставиме свој личен белег на позитивните трендови во таа иднина. За крај, би сакал од ова место да ви порачам на сите вас, присутни на овој настан, кои ќе ги проследите презентациите, зборовите и вредностите споделени тука на ова место во Спомен домот Астон во Делчево, дека ова се вредности и зборови вредни за почит и размислување. Ова се делата и заветот на едни од највлијателните луѓе и настани во историјата на човештвото во изминатиот век. Во таа насока треба да продолжиме на соодветен начин по истиот пат да ги негуваме тие вредности. Ви благодарам.